Поздрав! Во ова кратко видео ќе зборувам за една соларна еклипса, како они настануваат и што е битно да се знае. Една соларна еклипса настанува кога Сонцето, Месечината и планетата Земја се наоѓаат на една иста линија. Значи, Месечината го покрива Сонцето и ние разликуваме едно тотално затемнување на Сонцето или едно делумно затемнување на Сонцето. Истовремено имаме и една млада месечина. Значи, со една млада месечина имаме голема могучност и шанса нешто сосема ново во нашиот живот да почне. Сите овие соларни еклипси се секогаш најголеми предизвици во нашиот живот. Кои други битни актери играат голема улога во една соларна еклипса? Тоа